Значи опстој на нацијата. Премиерот Груевски во пресет на 120 годишнината од македонската државност пушти во употреба нова детска градинка во Газибава. Таа е прва ново изградена јавна детска градинка во оваа општина во последните 30 години. И кога Македонија немала слобода, а луѓето живееле во ропство, сиромаштија и под постојан терор, нашиот народ имал една карактеристика за многодетни семејства. Речиси сите македонски херои растеле во семејства со многу деца, истакна премиерот Никола Груевски на отварањето на новата градинка во населеното место Колонија. Денес е едно друго време, други предизвици, други идеали. Денес имаме своја држава, имаме слобода и демократија, имаме мир и безбедност. Но за волја на вистината, како и други европски земји, се соочуваме со незапирлив пад на наталитетот и намалување на бројот на новороденчиња. Во последните 50-тина години бројката на новородени деца во Македонија е за два пати намалена и тоа е голем загрижувачки податок. Токму затоа, според Груевски, владата во континуитет води политики кои имаат за цел да ги поттикнат родителите да имаат што повеќе деца и да ги прошират своите семејства. Новите градинки значат и подмладување на нацијата, додаде премиерот. Во населените места во Газибава повеќе од 30 години не била изградена градинка. Во новиот објект ќе бидат згрижени 80 деца. Животните биографии на Христо Чернопеев и Ѓорги Колишев, засновани на историски документи од домашните, но и од архивите на соседните држави,